Повеќе од 4500 штипјани со својот потпис ја поддржале иницијативата 5 до 12. На овој начин, тие им дадоа поддршка на родителите на деца со посебни потреби, кои од државата бараат подобри услови за живот за своите најмили. Пунктовите кои беа поставени на плоштадите во сите градови во државата веќе се затворени. До петокот беше официјалното собирање, меѓутоа има желба помеѓу граѓаните кои што не можеле, бабички ни се јавуваат, кои што не можеле физички да дојдат, па за да не им скратиме, им ја носиме тетратката дома да се потпишат, бидејќи тоа е, значи, тоа е она што ни дава сила и храброст, бидејќи јавноста стварно не поддржа со сите сили. Во меѓувреме расте поддршката и од останатите невладини организации. Во наредниот период ќе биде формиран сојуз во кој ќе членуваат 60-тина невладини здруженија. Ние прерастнавме во иницијатива 5 до 12, наскоро и правно ќе се формираме како сојуз 5 до 12, во кој што ќе членуваат сите здруженија на ниво на Македонија, без разлика на категорија, и ќе бараме системско решение за сите категории заедно. Кампањата со која родителите бараат подобар живот за своите деца започна на 20 април со тридневно кампување пред Собранието. Тродневно кампување во Жена парк е закажано и за овој месец. Потребно е да се соберат 150.000 потписи.